Денеска тука во Прилеп може да потенцирам и да го изразам задоволството, затоа што на средбите и контактите со граѓаните, особено до израз доаѓа позитивниот ефект на мерките кои што владата на СДСМ во изминатиот период преку разни законски решенија ги донесе, а тоа се решавањето на прашањата на стечајните работници, зголемувањето на минималната плата, дополнителните мерки за субвенционирањето на платите, зголемените плати во низа на сектори и ние како СДСМ најавуваме дека тоа ќе бидат едни од клучните столбови на новата победничка програма на СДСМ. Парите продолжуваат да се враќаат кај граѓаните, инвестираме во човечкиот капитал и ги решаваме проблемите на граѓаните. Особено денеска во Прилеп, на мое задоволство ја продолжуваме и нашата кампања на посета и на средби во фирми кои што се корисници на ИПАРД програмата. Ова е прва година во која што нашата земја, после десетина години, прва година по ред да имаме целосна искористеност на ИПАРД и прва година по ред да не враќаме пари назад во европските фондови, туку да ги искористиме максимално и прва година да не плаќаме пенали заради тоа што не сме биле способни во претходните години да ги користиме овие грантови од Европската Унија. Имаме рекордна искористеност и сме шампиони во регионот по однос на парите кои што доаѓаат од европските фондови како грантови во земјоделието. Затоа нашето земјоделство е на прав пат, ние го продолжуваме тој пат. 32 милиони евра е вкупниот износ на договори кои што оваа година е склучен со земјоделците и со секторот во целото земјоделство. Тоа значи дека 32 милиони европски пари веќе влегуваат во агросекторот во нашата земја. Склучени се рекордни 1477 договори, што никогаш досега не се случило и ние сме на големо задоволство лидери во искористеноста на фондовите и нашата земја, Република Северна Македонија, е пример и останатите земји од регионот да учат како да ги користат овие фондови во